Здраво, луѓе. Ова видео ќе биде реакција на она видео кое што го видов, кај што една медицинска сестра, тоест две медицински сестри, тепаат бабичка во старски дом. Напишав еден статус на Facebook, па ќе ви го прочитам тука. Не пишам баш вакви статуси, ама за ова не можев да се воздржам. Е вака, на социјалните мрежи, Facebook, Instagram, Twitter и на еден куп портали беше споделено видео каде што во Пеќ персонал во старечки дом, или поточно кажано, дел од персоналот, најточно кажано, две медицински сестри тепаат старица и се смеат, а останатите учесници се смеат за нејзиното дело. Го погледнав и само можам да кажам: резил, катастрофа, ужас. Наводно една од сестрата вели дека старицата имала психички проблеми. Еве дел од нејзината изјава. На училиште не учеа дека треба да бидеме доминантни кон луѓето кои претставуваат ризик за персоналот и имаат психолошки проблеми. Ало бре, девојко, каква доминација? Да се смееш и да ја удираш свесно и да се изживуваш врз лице послабо од тебе. Оди тепај се со сумо или ММА бораци. Тоест, ММА борач да те видам. Па ако сакаш да го решиш проблемот, пробај. Смири ја ситуацијата на добар начин. И не да се снимаш и да се кезиш. Значи, резил си. Велиш дека те нападнала, а на снимката јасно се гледа кој кого нападна. Таа се извини и вели дека сите прават грешки. Ова не е грешка, ова е идиотско однесување. Но, што ако се извини? После, ај ќе речам, ебење, нема кајање. Значи, на вакви лица треба да им се одземе лиценцата. Очигледно, не се за оваа професија. Ова се случи во Пеќ, но може да се случи и на други места во Балканов. Па добро бе, во која насока ојде светов? Стварно, луѓе, кога го видов видеото, значи, катастрофа.